Голема задоволство и чест ми беше огромна што бев присутна на самата ликовна колонија за прв пат. Прв пат се среќавам со ваков тип на една заедница, така да се изразам, каде што имав чест да бидам заедно со многу искусни и врвни уметници од Македонија, како и од странство. И на почетокот морам да признаам дека имав огромна трема, бидејќи се соочувам со нешто непознато, но набргу бев супер пречекана и бев угостена од повозрасните мои колеги и морам да кажам дека имавме супер соработка и задоволна сум какви дела остваривме и се надевам дека ќе соработуваме и понатаму. Дали добивте критики, ги прифативте ли добронамерно критиките од поискусните уметници? Да, јас морам да признаам дека и самата барав критики, бидејќи голем дел од уметниците што беа присутни тука се ликови кои што за нив сум учела во книгите по историја на уметност и сакав да добијам критика и секако ги примив со големо разбирање и бев задоволна.